Радост, смеа и детски џаго родекна низ училишните дворови на стартот од новата учебна година. Приемот на учениците се одвива под строги протоколи за заштита од коронавирусот, со мерење на температура и дезинфекција на влезот од училиштата. Годинава наставата ќе стартува со физичко присуство во училниците и покрај лошата епидемиолошка состојба во земјата. Највозбудени беа првачињата, за кои денеска стартува една нова образовна приказна. И покрај предизвиците и ризикот од корона пандемијата, родителите се децидни дека најдобра едукација за нивните деца е онаа во училишните клупи. Се да помине во најдобар ред, да не завршат дома повторно онлайн, него да си продолжат цела година како што треба. Имаме првачи оваа година и посакуваме сега на сите ученици, посебно на новите првачиња, да бидат успешни, да имаат многу петки и да постигнат големи успеси во своите животи понатака. Керка ми лани беше прво одделение, она одеше и лани со физичко присуство, супер помина, немавме никакви проблеми, така што верувам дека и оваа година исто ќе биде. Пред се мислам дека физичко присуство допринесува да бидат по внесени во наставата пред се, да се запознат со дечиња, да не остави некоја голема трага во нивниот раст и развој понатака. Меѓутоа, понатака со вакцинација на своите родители, наставниот кадар би требало да дојде некоја нова нормала понатака. Но над 500 ученици од скопската населба Лисиче новата учебна година ќе ја започнат преку онлайн настава. Причина за ова е што новата училишна зграда на училиштето Димитар Македонски, објект кој беше и предизборно ветување на актуелниот градоначалник Златко Марин, се уште не е финиширана. Училишните клупи наредени во дворот на училиштето беа подготвени да ги пречекаат првачињата, но од утре и тие заедно со останатите 580 ученици од ова училиште наставата ќе ја следат од далечина. Од раководството на училиштето, чија изградба трае повеќе од 5 години, признаваат дека изведувачот не го испочитувал рокот за изградба на школото и оти ова предизвикало револт и кај родителите и кај учениците. Сега наставата ќе се одвива целосно онлайн од 1 до 9 одделение. Рокот е до 19 септември. Не знам дали има изглед, мислам не можам, неблагодарно е да дадам оценка. Меѓутоа се дека не биде готова целосно училиштето, значи ние всушност ќе мора да тераме со онлайн настава. Постојано сме во комуникација со Советот на родители, значи интензивно одржуваме средби. Последната средба беше вчера. Револтот е голем, мислам како кај нас вработените и ние, јас како раководител на училиштето, така и кај родителите и кај поголемите ученици се разбира. Меѓутоа во моментот на вистина ништо повеќе ние како училиште не би можеле да направиме, значи се прилагодуваме на она што го имаме од услови. Во меѓувреме, родители од иницијативата Учебници и настава мора да има револтирани од како што велат игнорантскиот однос на министерката за образование Мила Царовска. Најавуваат бојкот на наставата од понеделник. Велат причина е тоа што не биле согласни со новата концепција за дигитализација на образованието, ниту пак имале можност да купуваат таблети за нивните деца. Од Министерството за здравство пак најавија две можни сценарија за текот на учебната година, доколку се влоши епидемиолошката состојба. Целосно настава од далечина или комбиниран модел. Одлуката ќе ја носат епидемиолозите заедно со Министерството за образование и наука, а ќе важи за секое училиште поединечно.